haven't seen Dad since last night. Six kids to keep on top of. Добитник на награда за најдобра драма и најдобра комедија. Британската серија Бесрамници, премиерно на телевизија Мега. You know, somebody said, show me a child before he's seven and I'll show you the man. Животот на дисфункционалното семејство Галагер. Секој ден веднаш по првото и второто издание на Спорт Интро. You know, they've been raised to show respect. And I like that. It matters in our house.